Една недела премиерот им даде рок на министрите од областта на економијата да состават измената на законот за плати на избрани и именувани лица. Оваа задача нема да им биде лесна, бидејќи ќе треба да донесат решение кое нема да го бутне уставниот суд, додаде премиерот Димитар Ковачевски, но Ковачевски не одговори зошто законот за плати на функционерите владата реши да го менува на неколку месеци пред парламентарните избори, не одговори ниту за колку владата планира да ги намали платите, а министерот за надворешни работи Бујар Османи не се согласува со планот за кратење на платите на функционерите, вели дека тој други приходи нема. Јас живам само од оваа плата и се разбира дека ми е важно и мислам дека платата влијае и за квалитетот на луѓето кои што се решаваат воопшто да се вклучат во политиката. Универзитетскиот професор по трудово право Лазар Јовевски за ТВ24 вели дека најголемиот револт кај граѓаните не е против зголемувањето на платите на функционерите, туку работниците се разочарани што државата не ги зголемува платите во јавниот сектор, ниту пак придонесува за раст на платите во стопанството. Професорот смета дека оваа заложба на властите е задоцнета и популистичка. Доколку имаше искрена намера, вистинска намера за намалување и за прифаќање на и за, би рекол, честен, транспарентен однос, тоа требаше веднаш да се направи. Ние треба да размислуваме за зголемување на платите во сите сектори. Значи, ако се зголемува платите на функционерите, тогаш зошто не размислуваме да се зголемат платите и во сите останати сектори? И правните експерти не веруваат во намерите на владата дека се искрени. Професорката Ана Павловска-Данева смета дека до избори ќе се довлекува носењето на овие измени на законот за плати на функционери. Ако на вистина се покажат како точни предвидувањата на граѓаните дека се работи за предизборен маркетинг и дека всушност нема многу да се измени, нема да постои политичка волја, ниту политички консензус заменување на оваа состојба, тогаш ќе бидат применети сите оние обратно механизми кои постојат во собранија за одолжување на целиот тој процес, за никогаш законот, односно измените на законот, да не бидат донесени. Од април до сега властите не најдоа време да ги намалат своите и останате функционерски плати зголемени за 78% во однос на просечната плата која е 600 евра, функционерските се три пати до 4 пати повисоки.